И ќе се обидам навистина многу кратко да кажам, да кажам дека по моја слободна проценка можеше и да не реплицирате и подобро ќе беше да не ми реплицирате, затоа што со вашата реплика, а впрочем читање на финансискиот план, дел на ставки на читање и дообјаснување некое, заземавте улога на, како на адвоката, иако си имаат ставка за адвокатски услуги и прилично сум заинтересирана кое адвокатско друштво ќе застапува. И се надевам дека тоа еден ден ќе го каже господинот Бислимовски, кое е тоа адвокатско друштво. Знаете зошто? Не за да го спречиме правото наше, кое што е неприкосновено и со устав загарантирано право, дека треба да реплицираме, имаме право на говор, за разлика од некои гости кои што тоа не знаат дека тоа е со устав наше, овај, загарантирано право, туку целодневното тврдење на гостинот дека е независно регулаторно тело, вие со вашата реплика и одбрана на финансискиот план го потврдивте токму спротивното, дека е итекако зависно регулаторно тело, затоа што и самиот претседател на комисијата мораше да се вклучи во одбрана на финансискиот план, а немаше потреба. Благодарам.